Здраво. Во понеделник, 3 ноември, во 19 часот, во нашиот центар за медитација ќе направиме семинар кој ќе трае 3 часа, каде што ќе се учи медитација на тема контакт со внатрешниот глас. Значи, нашиот внатрешен глас е наша алатка која може да не однесе во подлабоки нивоа на свест. Постојат 10 различни нивоа на свест, но ние живееме во едно, две, максимум три нивоа. Отприлика, за да разберете што е тоа нашиот глас, пробајте да се сетите или да се анализирате себе си, на пример, кога некогаш ќе кажете: „Јас од понеделник ќе почнам да учам“, или „Јас од утре повеќе нема да јадам благо навечер“, или нешто што ви кажува како да ги оставите цигарите, а вие не ги оставате цигарите. Значи, нешто во вас сака да ве однесе, да ви го направи животот подлабок, да има повеќе смисла. Меѓутоа, нашиот плиток ум и нашите емоции тоа не го дозволуваат. Секогаш кога ќе сакаме да направиме нешто добро, еден дел во нас вика: „Не, тоа ќе го направиш утре.“ Значи, нашиот внатрешен глас постои, меѓутоа тој е многу слаб. Со посебни вежби за медитација, кои ќе бидат концентрирани на нашиот внатрешен глас, тој ќе ни стане пожив и ќе ни стане посилен. Кога внатрешниот глас ќе стане пожив и посилен, тој ќе не однесе во подлабокиот ум, кој е многу помирен и потивок.